Советниците на СДСМ од Дојран се предомислија. Прашањето за рудникот Казандол сепак ќе бараат да биде посебно второ прашање на референдумот на 23 јули. Вчера тројцата советници од СДСМ поднеле барање за свикување итна вонредна седница на Советот, на која што бараат измена и дополнување на одлуката за распишување референдум. Граѓанските активисти вчера ги обвинија дојранските советници дека го минираат референдумот и не носат одлуки во интерес на граѓаните. Се шират информации дека рудникот Казандол, демек, не е уште во функција, значи не работи, ќе почне работи негде од октомври. Само ќе кажам за сите да знаат дека фирмата Сардикс МЦ е веќе регистрирана, запишана во Централниот регистар и функционира. А со тоа фактички функционира и рудникот, без разлика што е во фаза на припрема. Дојранчани не знам зашто така постапија, сепак мислам дека има политичка заднина сето ова, како ќе заврши ќе видиме. На крајот на краиштата Казандол сепак најмногу ќе штети на Дојран. Советот на Дојран во понеделникот одлучи дека референдум ќе има, но со едно референдумско прашање, а не две како што гласаше Богданци и како што граѓанските активисти бараат да се гласа и во Валандово. Според граѓанските иницијативи, во случајот со рудникот Казандол, неопходно е посебно прашање, кое што ќе се однесува на продолжување или стопирање на неговата работа, бидејќи тој е во фаза на изградба. Советниците и градоначалникот на Дојран на последната седница не сакаа да коментираат зошто донесоа одлука да се оди на референдум со едно прашање, што предизвика негативни реакции во јавноста.